дека во Австралија, во Сиднеј, што се вели ферите кај што се овај траектите. Одам до остров Манли се вика остров, али битното е што се поминува покрај Опера Хаус. Опера Хаус и тоа ќе биде интересното да се види. Исто да се види и ова и од море. Така да тоа е првиот филм овдека во Сиднеј, интересно е. Така да се види ова фантастична градба. Не е толку голема како што предпоставував. Не е некоја голема градба или нешто слично. Ова е, например, поголеми, не знам како да кажем. Тоа многу вакви згради, дома на култури, опери, ово, она. Не е нешто грамадно. Ете, во споредба со луѓето, гледате, например, долу ова е ламбите колку се, например, високи, скоро првиот спрат, ламбите на првиот спрат, кај што се лево оние, како тараса, првите стакла, два спрата има и после продолжува овие горе, овие што се школкиве. Значи, архитектонско ландмарк, што вика ова, интересно архитектонско обележие, али мислев дека е многу поголема, не знам зашто така. Али не е така голема. Ево, од другава страна ваму ги имаш овие што се градбиве од Сиднеј, а ваму е овој па мосто. Мосто, заборав како се вика овој. И тој е така популарен мост. Ќе појдам и накнада ќе го видам. Сега само сакам да овдека дојдам да направам ова снимкеве на Опера Хаус или оперската. Так. Интересно. И овие претежно туристите што одат до остров Манли. Само заради ова, затоа што има добар поглед на морето. На оперската сала, на Опера Хаус. И она му ете обсерваторијата, та кулата горе. И тоа така ми е во предвид. Ќе видиме. Интересно. Овдека има некој боен брод. И сега што се вика... Ајде да направам уште вака на приколка. Заборев овој мост да се вика че иде популарна ландмарка. Мислам дека ова е мостот кај што има огномет кој ќе слава за нова година, кој ќе ова од тука огномето е на мостов овој. Огномето е популарен е, Хауард или нешто така се вика остров, не сум нешто сигурен.
Еве инаку, интересно. Сега pre 5 минути, добро, нема многу. Само што стигнав сега од авион, само што слегав. Има некаде околу пола сат, 45 минут, сат можда има да дојдам тука со метро, трамвај, не знам ли што користам. И така, ова е што се вика заливо на Сиднеј. Интересно гледам тука така. Појче како приморски, морски град, некако има чувство на завртено према морето. Еве сите овие што се полуостровчина, вака се со згради, со хотелчина, со ова, со на. Интересно. Има многу там прочина Идрилици, еве фери што функционира. Има фери во Мелбурн, ама не некако не дали јас имав таков впечаток дека многу не е завртен град према морето, не се осеќа како приморски град. Ама и самиот центар на пример на градот не беше на крај море. Не знам, овдека и некако потопло е некако. И таму беше топло, ама за нијанса, мислам, не, тука е негде времето, нема нека голема разлика. Јако е поблиску на кај екваторот од, што се вика, околу 800 километри северно, разлика колку, речиме, Прилепатина, нешто таква разлика е дистанцијата, беше, може и Прилеп Београд, нешто така. Дистанцата од Сиднеј до Мелбурн. Така. Тоа е тоа, тука ќе биде првото видео.